Кога ќе пораснам и јас сакам да бидам како Карло е новата двојазична сликовница на македонски и хрватски јазик, која беше промовирана пред Штипската публика. Автор на текстот е Десанка Николова, а илустратор е Сара Каурин. Писателката Николова вели да се работи на едно вакво дело е предизвик, бидејќи се обраќа на децата, а воедно представува и развивање на културните односи меѓу Македонија и Хрватска. Ова дело е поттикнување на љубовта кон природата, враќање кон корените, развивање на соживот, емпатија и негување на традиционалните вредности, оттргнување на децата од технологијата и насочување кон убавиот пишан збор. Кој е Карло? Карло е младо момче, весело, игриво, со продорни сјајни маслинести очиња, дете кое што живее во големиот град помеѓу виртуелниот свет, екраните, компјутерот и мобилниот телефон. Сакан од соседите, сакан од своите родители, но дете кое што многу брзо ја сваќа опасноста на светот во кој што живее и сака да се врати кон корените на своето семејство, односно да се насочи кон природата, да расте, да се развива и да развива здрави навики. Од момче кое што живее во град, се враќа во родното село на неговиот татко и таму станува мал фармер. Сликовницата е со илустрации кои се рачно насликани од уметницата Сара Каурин. Инспирацијата ми е секојдневието во кое што живееме, самиот брз живот, кој што е модерниот живот, технологијата, вештачки интелигенции и други работи, така тоа ме поттикна да пробам некако преку самите илустрации со соработката со авторката Десанка Николова, да пробаме малце да се доближиме, да ги доближиме децата на тие некои вистински вредности, да ги вратиме на тие стари вредности кои порано кои што се живееле нашите баби и дедовци, на земјата каде што ни дава плод, каде што можеме, каде што прехранувале сите нашите семејства, се прехранувале цели семејства, не ранеле нас, не школувале. Така малце да пробам да ги вратам на тие стари вредности, а мислам дека приказната е успешно доловена и од страна на Десанка Николова и од мене како илустратор. Универзитетската професорка од Штипскиот факултет за образовни науки Снежана Мирашчиева вели дека децата од оваа двојазична сликовница учат да ги читат илустрациите во смисла на бои, големина и елементи. Потоа го разбираат текстот. Мирашчиева посочува дека освен што треба да се прочита, пораките од неа треба и да се практикуваат во секојдневието на едно дете. Да не врати, да ги слушаме звуците во природата, тоа не само што ќе развива внимание и позитивни карактерни особини, туку тоа во исто време ќе ги поттикне естетските чувства, љубопитноста, задоволството, смиреноста кај децата, поставувањето на прашања, активноста. Тие ќе бидат креатори на собствените откритија, а не тој виртуелен, преку медиумите близок до децата, а сепак далечен и рационален свет, јас би рекла. Дечињата од 4-5 оделение од училиштето Ванчо Преки имаа драмска изведба на текстот "Кога ќе пораснам и јас сакам да бидам како Карло". На промоцијата настапија и ученици од Државниот музички училишен центар Сергеј Михајлов, издавач на оваа нова двојазична сликовница на македонски и хрватски јазик, е заедницата на Хрвати и Либерта Штип.